Секои 8 дена е една жена убиена од својот сопруг или бивши сопруг. Жената, дали во Западна Европа или Источна Европа, исто се соочува и во сегашноста разни опасности, разни битки во животот, како во Холандија, на пример. Пред кратко време не беше ни познато за нас во Холандија, додека не беше познато во медиумите. Секои 8 дена е една жена убиена од својот сопруг или бивши сопруг, или бивши партнер. Тоа можеме да кажеме дека е сериозен проблем. Наштетување на човек и прави на живот. И црквата и политиката се соочуваме со сериозен проблем и сакам секоја една жена што се соочува со сериозни проблематики во нејзиниот брак, што е во опасност, да нема никаков срам и никаков страв, туку навистина се боре за својот живот и да бара помош. Знам дека и во Македонија се слушат такви ситуации, проблематики. Фала му на Господ, не толку многу како во Холандија, но е присутно. И сакам секоја една жена да ја охрабрам, да се моли на Бог, пред се да Бог ја штити нејзиниот живот и да бара сериозна помош. Често пати тие жени стануваат исто жртва, не само што постанаа жртва, туку поради што имаше срам и страв. И предолго време се има трпено, мачено, често пати со години, и на крајот жената е убиена.